Значи, резултатот не е зле, сигурно не е заради добрата кампања, не дека таа беше лоша или дека е катастрофална, меѓутоа ништо посебно далеку од некоја спектакуларна кампања и во ТВ-то, во ТВ производот, во билбордите исто, социјалните мрежи ништо ново од она што претходно го видовме и дури негативните кампањи кои беа заштитен знак 2016-та релативно слабо ги одработија, меѓутоа се им одеше друго на рака. ВМРО, грешките, политиката, мрцварењето, кризата, кризата. Па и самиот политички амбиент, абсолютно.